Предпразничната културна недела во културно-информативниот центар, офицерскиот дом во Битола, започна со пишаниот збор кој опишува бескрајната љубов и божествена инспирација кон нашата преспа преку литературниот настан Преспански поетски вечери, Преспанска молитва, на кој беше промовирано поетското творештво на поетесата Лидија Павловска-Дочовска. Посебен акцент беше ставен на последните две книги «Розите на Преспа» и «Ехото на старите патеки» «Вија Игнација». Напоредно со промоцијата, напоредно со презентацијата на поезијата, сакам да скренам некои актуелни моменти што се случуваат со екологијата на Преспанското езеро. Започна во Домот на Арама во Скопје, фактички ова е мој проект. Започна во Домот на Арама во Скопје со прва ваква промоција, како резултати на моето членство во Сдружение на ветерани од безбедноста и одбраната, па го одбрав на почеток Битола затоа што го чувствувам како свој град, затоа што тука го остворив своето школување. Се вработи во рамките на СВР Битола, како и двете мои рожби, што Бог ме дари, Елена и Боби, се родени во Битола. И го чувствувам како свој град. Колегите го дадоа прекарот Преспана заради промоцијата на преспанските убавини. Преспа затоа што растејќи во тој мој преубав крај, преспански крај, опколен со планински венци, распослан со сино езеро, со преубава убавина, уште од мала го чувствував мирисот на розите што никнува во Преспа, а после долги години изникне и расвета во моето срце. И така настана како латици на белис хартија букетот од рози кој аз го нареков «Розите на Преспа». На секоја една поема ставам по една роза. Секоја една поема е автентична приказна, пулсира на свој начин, со свој мирис, свој звук, своја боја, со чувство за колективност, светост, побожност, љубов, човеколюбие, родолюбие. Сето тоа го направив да ја воздигна мојата преспа. Да го искажам своето лично чувство на среќа и на љубов затоа што израсна во преспа. Но и да ги запознае читателите со се она што преспанскиот регион го нуди, но и за заштита на истиот. Инаку целта ми беше и од, пошто Преспа е богата ризница со културно-историско наследство, јас сакав од тоа чекмедже да го извадам и нотирам, забележам митските, историските сознанија и да ги оставам како постојни записи за идните генерации. Значи да им дадам една безвременска рамка, затоа што Преспа има многу можности за истражувачка работа. И јас покрај тоа, значи сакав, му дадов една активистичка нота на творештвото, затоа што имав за цел и да иницирам одредени структури на државно и локално ниво, да преземат нешто поактивно околу и континуирано конкретни чекори за спас на нашата преспанска убавица. Тоа, верувајте ми, е, мислам, и овој проект го правам повеќе ради тоа. Ке биде, нема да биде еднократна промоција, туку ке биде во повеќе градови низ нашата татковина. А еве што за поетесата представува пишувањето. Го чувствуваме тој внатрешен порив, врие во нас додека, не се не излезе како некоја лава, на белис хартија сите емоции. Се тоа што срцето го чувствуват, душата го чувствуват, едноставно и да го пренеси на читателот. Затоа што јас сакам некои лични мои емоции, писат ова авторот да се познае, да ги прифати како своји, да настане една интеракција меѓу авторот и читателот. Фактички тоа е и важно во таа културно-уметничка креација, да се пронајде читателот во стиховите на авторот, на поетот, со еден префинет поетски осет. Професорот доктор Венко Андоновски за незината поезија ќе напише: «Убава е оваа треперлива поезија, поезија на илузионистичкиот миг за светот, особено кога во тој интеркултурен букет ќе се најде и цветот на личното чувство, бол, сочувство, чувство на соединување со светот, како врвно божество, од кое се излегува и во кое се се враќа и се слева, во согласност со источните мистични филозофии». Професорката доктор Катиса Кюлавкова, под наслов «Едно поетско ехо на историјата и интимата», ке рече: «Интимната слика на светот е обележана од силни чувства и изрази на тие чувства на поетесата и митолошки реминисценции. Песната се протега помеѓу митот, историјата и интимата, триаголник која одредува структурата не само на песните одделно, туку и на целината на книгата».
Лидија Дочовска-Павловска е член на Друштвото на писателите на Македонија со своите поетски збирки «Солзите на Преспана», «Така љубеше Косара», «Крикот на Пеликанот», преку која авторската прозна книга «Преспански легенди», «Преспанска езерска убавина», «Липите кај Сара и Куќа» и двете книги кои беа презентирани во Битола, остава силен печат и вистински траги за одредени настани и случувања од Преспанскиот регион, кои веќе беа подзаборавени. Дочовска-Павловска ги оживеа и им даде една нова, безвременска, поетска димензија.